уште на самиот почеток, затоа што има граѓани кои следат оваа седница, конкретно во интерес на оваа точка, ние ќе ја поддржиме апсолутно точката овој пат. А во однос на тоа што минатиот пат кога имавме ваква слична точка и сега кога имаме изменет модел на собственост, тоа нас многу нарадува. Како што разбираме, сега собствеността е колективна. Најуспешните фудбалски клубови во светот се водат со колективна собственост. Тоа го промашивме на минатата седница и дадовме некои други коментари. Реал Мадрид е колективен клуб, Барселона е колективен клуб. А германската лига, која исто функционира совршено, се работи на овие принципи, нели? Така да ние оваа промена во моделот ја поздравуваме, затоа и ќе ја поддржиме оваа финансиска помош. А за Вардар, но многу е битно, иако ние стоиме на линијата дека ова е гордост на Скопје, но многу е битно за навивачите на Вардар да се напомене дека во изминатите 30 години ова што му се случило на Вардар и што му се случило на Вардар е една обшта траекторија по која се движат работите. Тоа е расчеречување на се колективно. Вардар е во ваква состојба затоа што во еден момент бил приватизиран, па граѓаните своеволно со својата страст и со својата желба да му помогнат на клубот, морале да го извадат од таму каде што бил доведен во приватни раце. Така да партиите веќе 30 години работат на расчеречување се што е колективно. И кога ќе кажеме наша гордост, да можеле да ја приватизираат и таа абстрактна категорија на гордост би ја приватизирале, но не можат. Но затоа ни останат Вардар како гордост. И затоа ќе го подржиме, но мора да се знае за навивачите да се потенцира дека овие иницијативи можат големите партии ги прават повеќе од популизам неголи нешто друго. И втората недоумица, иако ова е малку излага од темата, тоа е всушност би требале да размислуваме за изготвување на еден поинклузивен правилник, еден попродуктивен правилник за финансирање на спортските тимови и така понатаму, затоа што нормално постојат и други клубови во Скопје кои, не знам, карикирам сега да не вакво еве работнички, тие може би имале подобар успех минатата година од Вардар и така натаму, значи да се направат едни јасни критериуми според кои нема да се дискриминираат другите клубови. Инаку повторно за крај ние ја поддржуваме оваа иницијатива. Благодарам.